Расте оптимизмот за членството на Македонија во Европската Унија. Анкетата на населението во Македонија, спроведена од Центарот за анкетни истражувања на Меѓународниот републикански институт, открива драматичен пораст на оптимизмот во врска со политичката ситуација во земјата и изгледите за членство во Европската Унија. Од март 2017 година до август истата година, според резултатите, бројот на граѓаните кои ја опишуваат внатрешната политичка ситуација како мирна и стабилна, се зголемил од 5 на 44%. Процентот на оние пак кои опишуваат моменталната состојба како напната и неизвестна, паднал за 18%, односно од 62% во март 2017 година на 44% во август 2017 година. 22% пад бележи и критичната и нестабилна моментална состојба, односно 32% во март 2017 година и 10% во август 2017. Ваквите промени според ИРИ веројатно се поврзани со неодамнината днешното формирање на новата влада, по две години на жесток политички конфликт и несигурност. Од таму исто така додаваат дека македонските граѓани изгледа дека се пооптимистични и по прашањето за изгледите за пристапување кон Европската Унија. Бројот на оние кои мислат дека земјата сега е поблиску до пристапувањето во Унијата, отколку кога добила кандидатски статус, за 6 месеци од 13% скокнал на 41%. Поддршката за членството во Европската Унија и понатаму е силна на 77%, со подобрување за 5% од март 2017 година. Според резултатите кај граѓаните постои верба дека во следните неколку години Македонија ќе има подобрување и во полето на економијата. Исто така се чини дека песимизмот во однос на квалитетот на живот во Македонија е намален. Бројот на иселеници кои сметаат дека нивниот квалитет на живот се влошува, се намалил од 38% во март 2017 година на 24% во август.